Слушни ме сега. Те слушаме цело време. Bonjour, cher телеспектатор. А? Житата папа. Аплауз добив од режија, виде? Тоа е тоа. Не само од режија, мислам дека и Македонија е во Дирилио. Готово. Како го кажав само тоа. Како и да е, мојот обид за француски јазик. Житата папа ке желева. Oui. Жене се лепе на пари кому на лепак. Oui, oui. Како и да е, нашиот шпанско-француски, кој што апсолутно нели нема врска со онај вистинскиот француски. Ке не коригираат. Ке не коригираат, така е. Исклучително ни е драго што имаме навистина прекрасни гости во студиото на Утринска на Телма. Се разбира, кога кажуваме специјални гости, овој пат ќе го најавиме господинот Кристијан Тимонје, амбасадор на Франција во Македонија. И секако тука ќе биде и Жаклина Попангелова, дамата која ќе ни помогне да се разбереме малку подобро. Добро утро, добро ни дојдовте. Добро утро, драги гледаци. Ете така. Да, еве, и во Македонија, и во Европа, и во светот се одбележуваат 100 години од завршувањето или пак од потпишувањето на мировниот договор или пак завршувањето на Првата светска војна. Може ли малку да ни подобјасните или пак да ни кажете кој е начинот на одбележување овде во Македонија, каде што сте и амбасадор, а и воопшто околу значењето на овој договор? Pour nous, c'est très important de marquer cet anniversaire en Macédoine. За нас е многу важно да ја прославиме таа годишнина во Македонија. Parce que le front de Macédoine, cela a été le front oublié, mais celui qui a décidé du sort de la guerre. Затоа што македонскиот фронт беше заборавен, но токму тој фронт беше одлучувачки за да се добие војната. Parce que lorsque, en septembre, les combats ont commencé, ils se sont prolongés jusqu'à trouver leur aboutissement dans la victoire de 1918, de novembre, car le front a d'abord été enfoncé en Macédoine. On oublie souvent que la Macédoine a été le lieu où s'est décidée la victoire. Инаку откако почна битките нели во месец септември и траја се до крајот на 1918 година, поточно месец ноември 1918 година, секогаш заборававме дека и Македонија била место каде што се војувало, а особено место каде што се одбележал крајот на Првата светска војна. On a oublié aussi que ce terrain de bataille a été un lieu de souffrance pour les civils, mais aussi pour les Macédoniens engagés dans la guerre. И често пати забораваме дека на тоа место се случиле најголемите страдања на цивилното население, но страдале и македонците кои што учествувале во Првата светска војна. Donc c'était très important que nous soyons hier à Bitola avec mon collègue allemand qui a parlé français dans le cimetière français et moi qui ai parlé allemand dans le cimetière allemand pour rendre hommage à toutes les victimes de cette guerre. И затоа беше многу важно што вчера заедно со мојот германски колега бевме во Битола. Тој зборуваше француски на француските војни гробишта, јас зборував германски на германските војни гробишта, за да заеднички им искажеме посебна чест на сите оние кои што заеднички се бореле. Убав чин во секој случај, убав гест. Et peut-être le plus important, c'était la présence des jeunes. Nous avions les jeunes d'un lycée français et les jeunes du lycée de la Parallèle K de Bitola, qui depuis 4 ans travaillent sur ce sujet en français. Може би најзначајно беше што имавме присуство на голем број на млади луѓе, односно средношколци од Франција, кои што беа дојдени на гости кај средношколците од Битола и заеднички се работуваат на оваа тема веќе 4 години. Ils ont lu un texte sur les souffrances de Bitola. Прочитаа текстови за страдањето кое што се случило во Битола, qui ont valu à la ville de recevoir la plus haute médaille française de la Première Guerre mondiale. Страдања поради кои градот Битола го доби најголемото одликување за воено одликување, медалја. Et puis aussi, ils ont dévoilé une plaque parce que les lycéens français sont des tailleurs de pierre. Но и тие свечено пуштија во употреба една спомен плоча, бидејќи средношколците од Франција се специализирани во стручното училиште за делкање на камен. Et ils ont voulu sculpter une colombe de la paix. И сакаат тие на вистина да подарат
спомен плоча за мирот. Од денешна гледна точка или пак еве од денешницата колко е значењето на овој договор помеѓу Франција и Германија и на крајот на криштата се успеали да се постигнат целите со истиот? Alors, cette paix de 1918 nous apprend beaucoup parce que elle a été le prélude à un début de réconciliation entre la France et l'Allemagne, mais la crise économique de 1929 et la montée des nationalismes ont cassé cette logique de réconciliation. Неку знаете, многу учиме од помирувањето кое што се случи во 1918 година, затоа што тоа значеше почеток на помирувањето помеѓу Франција и Германија, но поради длабоката економска криза која што се случи во 1929 година и поради зголемувањето на национализмот во двете земји, некако како да се скрши таа логика на помирување. Et c'est la leçon que le président Macron a voulu tirer en organisant à Paris un sommet où il y avait plus de 72 chefs d'État et de gouvernement et où la Macédoine était représentée. И токму поради тие лекции од кои што не научи минатото, председателот Макрон организираше голем самит на кој што присуствуваа повеќе од 72 шефови на држави и на влади, и Македонија беше присутна на тој самит. L'idée, c'est de dire que la paix est un bien très fragile. Затоа што идејата беше да се упати порака дека мирот е кревка работа. Que le travail qui a été fait depuis 1945 est aujourd'hui très lourdement menacé. И целата работа која што беше постигната од 1945 за тоа помирување, денес повторно е под закана. Nous devons consolider les Nations Unies. Треба да се зајакнат Обединетите нации. Nous devons consolider la construction européenne. Но треба и да се зајакне европската изградба. Et nous devons aussi nous rappeler que nous autres Européens, nous avons des intérêts spécifiques à défendre. Но и треба да се подсетиме сите заеднички европејците дека во наша одбрана се одредени специфични интереси, que personne ne les défendra à notre place. Затоа што никој не ќе ги одбрани тие интереси наместо нас. Mais que nous avons aussi hérité de ces souffrances, de ce qui s'est passé à Bitola pendant cette guerre. Nous avons hérité des obligations vis-à-vis de l'humanité tout entière. Затоа што нели поради сите страдања кои што се случиле во Битола, имаме и своевидни обврски во поглед на човештвото. Et de dire que les égoïsmes nationaux, nous savons ce que cela a provoqué, ce que cela a donné. И постојано да се подсетуваме што предизвика националните егоизми. Колку може да речеме овој тип на пријателство, условно кажано, да биде пример за тоа како треба да се направи едно пријателство помеѓу држави, помеѓу националности, помеѓу народи и така натаму? Колку едноставно во денешно време, кога знаеме какво е општеството и сите оние услови во кои што живееме и така натаму, може да се одржи таа мировна, нели, состојба? Тешко. Mais je vais essayer. Знам дека е тешко, затоа и ваше гледање на Parce qu'il est нешто. facile de donner des exemples et de dire qu'on est le premier de la classe, mais c'est surtout très difficile, sur la durée, d'assurer la connaissance et l'estime réciproque. Знаете, навистина лесно е да се каже дека ние служиме како пример, односно дека сме најдобрите во одделението, но сепак трајно да го постигнеме тоа, но и реципрочно е многу тешко. Parce que le travail de réconciliation qui a été fait entre la France et l'Allemagne, bien sûr, a joué un rôle très important lorsque le général de Gaulle, le chancelier Adenauer ont décidé, dans la cathédrale de Reims, qui avait été ravagée par la Première Guerre mondiale, de créer un nouveau socle d'amitié entre les deux pays. Затоа што навистина беше многу тешко да се постигне тоа помирување помеѓу Франција и Германија, но благодарение нели на визијата која што ја има генералот де Гол и Аденауер, беше постигнато и подпишан мировниот договор во катедралата во Ренс. Et cet endroit avait été ravagé par la guerre. Особено на место кое што било опустошено во текот на војната. Imaginez, c'est le lieu où les rois de France étaient couronnés. Дали може да замислите дека на тоа место биле интронизирани кралевите на Франција? Et elle était sur la ligne de front.
А тоа место се нашло и на фронтовската линија покасно. Voilà. Donc pour la France, cela n'a pas été facile. И за Франција воопшто не беше лесно. Et aujourd'hui, quand je vois les réconciliations difficiles dans les Balkans, je comprends. И денес, кога забележувам дека помирувањето на Балканот е тешко, разбирам зашто е тешко. Nous savons ce qu'est le poids de l'histoire. Nous savons ce que sont les souffrances dans chaque famille. Hier, on s'est souvenu des combats de 1918. Затоа што знам колкава е тежината и страдањата со кои што се соочиле сите семејства, затоа што и до ден денес се уште е свежо сеќавањето на сите страдања од 1918 година. Mais le souhait de regarder en avant, c'est la chose la plus importante. Но сепак желбата да се гледа напред е најважна. Et de dire que le voisin, ce n'est pas la source d'un inepte historique, mais ça peut être la source d'une construction. И да се каже дека соседот наместо да биде избор на историски инет, може да биде извор на заедничко градење на нешто подобро. Да, убаво го кажавте тоа, дефинитивно се сложувам со вас. Колку пак од друга страна спомнавме како Македонија и како во Македонија се одбележа сето ова. Колку Франција и му дава значење на овој настан, колку Франција и како Франција го одбележува сето ова? Дали воопшто го одбележува и како? Alors, la célébration en France a duré en fait 4 ans. Целата прослава во Франција трае веќе 4 години. On a fait travailler tous les lycées, toutes les écoles de France. On est allé chercher dans toutes les archives, les correspondances privées. Donc il y a eu un travail de recherche absolument énorme. Во текот на 4 години во Франција беа ставени во служба сите гимназии, сите училишта, сите архиви, но и приватни дописи. Et nous avons aussi, comme nous l'avons fait en Macédoine, ouvert des musées, comme nous l'avons fait à Bitola et aussi un petit musée à Skopje, dans le cimetière français, que je vous invite à visiter. Инаку, како и во Франција, така и во Македонија се отвара воени музеи. Отворивме два. Еден на француските воени гробишта во Битола и друг помал на француските воени гробишта во Скопје, за кој што ве поканувам да го посетите. Et puis, la dernière initiative, c'est celle de l'Association des professeurs d'histoire de Macédoine. Последната иницијатива е иницијативата на професорите по историја во Македонија, qui est une très belle exposition que j'ai inaugurée à Bitola la semaine dernière. Станува збор за прекрасна изложба која што ја свечено ја отворив минатата недела во Битола. Et la ville d'Épinal, pour fêter le 50e anniversaire de son jumelage, a décidé d'offrir la traduction de cette exposition sur le front de Macédoine et qui circulera dans toute la France. Donc cela montrera bien que cette histoire, c'est notre histoire commune et notre histoire commune pour regarder en avant vers la construction de l'Europe. И знаете, за во текот на 50 годишнината од збратимувањето помеѓу градот Епинал и Битола, кој што се прослави минатата недела, одлучија да го финансираат преводот на таа изложба на македонските историчари и да ја прикажат истата во Франција. Сето тоа за да се покаже дека освен што споделуваме заедничка историја, заеднички ќе учествуваме и во европската изградба. Како го цените моментот што ете во тој период, во тие години војувал светот, војувала Европа, војувал и Балканот, од денешна гледна точка или пак неколку години подоцна Франција, Германија, дали тамо згасна национализмот или пак продолжи да функционира, меѓутоа во некоја подзакриена форма, ниво, да. Затоа што започна многу интензивно да се развиваат. Од друга страна, на Балканот, Македонија, поранешна Југославија продолжи понатаму нели да се крчкаат или пак да се создава она балканско буре со барут. Кое ќе признаете можеби трае и ден денеска, се создаваат постојано одредени видови на специјални војни, конфликти, нешто што е постојано во одредена тензија и никако овој дел од Европа да се приклучи кон современиот европски свет или пак современиот се дистанцирал од Балканот. Je pense que
les pays des Balkans portent de très riches traditions historiques et une très forte volonté d'identité, mais ce n'est pas forcément conflictuel avec la construction européenne. Мислам дека земјите од Балканот на вистина имаат богата историја, но и силна желба за идентитет, што сметам лично дека не мора да е спротивставена со европската изградба. Il faut simplement remettre l'histoire dans ses perspectives. L'enseignement de l'histoire dans les pays des Balkans est certainement une chose qui doit changer, progresser pour devenir une brique d'amitié. И мислам дека историјата можеби во сите земји од Балканот треба да се изучува низ еден поинаков агол, односно треба да прогресира, за да може низ историјата да воспоставиме нов камел темелник кон заедничка иднина. Cette semaine, nous allons avoir un séminaire avec les historiens macédoniens sur le thème « Écrire l'histoire ». Et nous allons confronter justement nos idées sur ces sujets. Un des grands succès de la réconciliation franco-allemande, ça a été l'écriture très difficile et longue d'un manuel d'histoire franco-allemand sur l'histoire du XXe siècle. Инаку, оваа недела ќе организираме семинар со професорите по историја во Македонија за она како се пишува историјата и една од најголемите придобивки за помирувањето помеѓу Франција и Германија беше составувањето на заеднички учебник по историја на почетокот на 20 век. Одлично. Во суштина, убаво е кога имаме вакви луѓе овде во студиото кои што можат да бидат пример, нели, за тоа како може да се работи на мирот, како може да се работи на меѓучовечките односи, како може да едноставно функционираме и меѓусебно како единки, меѓутоа и како нации едни со други. Ви благодариме многу што бевте дел од нашето утринско шоу. Се надевам дека ќе се видиме во некоја наредна прилика. Може би ќе имаме некој малку позабавен разговор во смисол колку вас ви се допаѓа овде во Македонија, како ја доживувате Македонија и така натаму, меѓутоа тоа во некоја наредна прилика. Договорено? Oui, avec plaisir. Добро, задоволство, да, со задоволство. Одлично.